10. февруари 2020 година, термин за вестите на КТВ телевизија. Лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски вчера оствари средба со регионалната стопанска комора Кавадарци, на која ги презентираше дел од мерките опфатени во програмата Обнова на Македонија. Како дел од теренските активности, ВМРО ДПМН, т.е. обновата пред вашиот дом, председателот на ВМРО ДПМН во вашиот град, разговаравме со представници на регионалната стопанска комора од овдека од Кавадарци, ги презентиравме дел од мерките кои што ќе бидат опфатени во програмата Обнова за Македонија за следните предвремени парламентарни избори. Посебен акцент ставивме на мерките што подразбираат намалување на данокот, персоналниот данок практично, она која што вчерашна, во текот на вчерашната пресконференција и го сообштивме на македонската јавност, но и предходно кое што го комунициравме на состанокот со Стопанската комора на Македонија во Скопје, од 10, прво во првите 100 дена на 9%, па потоа на 8%, тука е мерката ослободување на оданочувањето од персонален данок на доход на младите до 29 години, потоа оние цели на макроекономски план, стратешките приоритети кои што ќе бидат на владата на ВМРО ДПМН веднаш после победата на предвремените парламентарни избори, она која што го добивме како повратен ефект од страна на представниците на реалниот сектор е навистина поздравувањето за овие мерки, предвидливоста во политиките кои што ВМРО ДПМН ќе ги води во периодот кој што следи, на даночните политики, политиките во рамките на собранието, ние генерални политики, бидејќи не сакаат адхок законски решенија по скратена постапка. Генерално тоа беше темата на денешниот состанок, би го окарактеризирал како исклучително успешен и корисен за нас. Во среда очекувам да биде распуштено македонското собрание, како што се договоривме на оној состанок кај председателот на Жавата, господинот Пендаровски. Очекувам сите политичари да се стојат на договореното. Ова влада од почетокот на мандатот си постави за цел да создаде поволни услови за младите да останат во своите родни краишта и таму да работат. Затоа дел од мерките што ги преземаме во земјоделството се во насока на поголема вклученост на младите во овој сектор. Денеска од овде, од селото Лешани, Општина Дебарца, ги информирам сите млади луѓе дека денеска се објави новиот јавен повик за финансиска поддршка за младите земјоделци. Ова година, како што ветивме, финансиската поддршка ја зголемивме од 10.000 евра по корисник на 20.000 евра. Оваа сума ќе се исплаќа на годишно ниво во најмногу 3 рати. Ова неповратна финансиска поддршка младите луѓе ќе можат да ја користат за зголемување на одржливоста на земјоделската дејност на нивните семејни земјоделски стопанства. Условот за користење на финансиската поддршка е корисниците да бидат запишани во единствениот регистар на земјоделски стопанства, носителот на земјоделското стопанство да нема повеќе од 40 години на денот на поднесување на барањето за поддршка и земјоделско стопанство да не користело помош од мерката Млад земјоделец. Со ваквиот критериум им овозможуваме на сите оние кои не добиле финансиска помош од оваа мерка од претходниот оглас да можат да сега да аплицираат. Со мерката им овозможуваме на младите земјоделци да ги искористат овие пари за сериозни инвестиции, да внесат нови технологии, од што придобивка ќе има и вкупното земјоделско производство. Ова е една од мерките на која сме посебно горди, со која што директно ги стимулираме младите да се занимаваат со земјоделството и да придонесуваат кон развој на ова стопанска гранка. Ќе докажеме уште еднаш дека како држава создаваме поволни услови за младите луѓе кои сакаат професионално да се занимаваат со земјоделството. Ве повикувам сите овие кои сте на возраст до 40 години да поднесете барање за финансиска поддршка до 20.000 евра за овој повик и да ги мултиплицираме овие пари во интерес на нашиот заеднички развој. Вчера се дегустираа вина и ракија во пресрет на празникот Свети Трифун.
Бидејќи на прагот сме на празникот Свети Трифун, традиционално кон облежувањето на овој празник се приклучува издруженијето Винотек и како и минатите години и ова година заедно со Општина Кавадарци организираме оценување на вина и жестоки пијалоци. Тоа се случи вчера, значи комисија од енолози, стручни лица, ги оцени пристигнатите мустри и тие резултати ќе бидат соопштени на Свети Трифун и најголемите награди ќе бидат доделени од страна на градоначалникот на Општина Кавадарци. Морам да кажам дека не сме многу среќни пред овој Свети Трифун заради сите вие околности кои ни се случуваат, мислам на климатските промени, кои негативно влијаат на земјоделството, значи првенствено нас не интересира нели лозарството, без развиено лозарство, без добро грозје, тешко да може да се направи добро вино. Значи, тоа е тоа што е загрижувачко, но очекуваме се, надеваме дека некои работи ќе се променат со однесува до времето и дека ќе дојдат и тие врнежи најпосле да почвата која е сува малку да ја наложат, да има од што да црпи храна виновата лоза. Утре ќе заседава Кавадаречкиот совет, ќе ја одржи редовната 38-ма седница. Кварталниот извештај за извршувањето на буџетот на Општина Кавадарци за 2019 година, четврти квартал, е дел од дневниот ред за 38-та редовна седница на Советот на Општина Кавадарци. Ке се одржи утре со почеток од 12 часот. Советот ќе разгледува и одлуката за донесување на детален урбанистички план Зелен пазар, Катастарска Општина Кавадарци. Исто така, ќе се разгледува и предлог одлуката за давање согласност за отпочнување на постапка за задолжување на Општина Кавадарци пред Светска банка за реализација на капитален проект изградба на Зелен пазар. На дневен ред се неколку одлуки од Управниот одбор на јавното предпријатие Комуналец, како и предлог одлука за давање согласност на одлуката на годишен план за инвестиции за оваа година донесена од Управниот одбор на јавното предпријатие Паркинг Кавадарци. Во рамки на 38-та седница ќе се разгледуваат уште неколку одлуки кои исто така доаѓаат од Управниот одбор на јавното предпријатие Паркинг Кавадарци. Општина Неготино потпиша договор за изведба на колектор за отпадни води. Градоначалникот на Општина Неготино Тони Делков и представникот на фирмата изведувач на работите Асфалт Дојел од Скопје го потпишаа договорот за изведба на главен колектор за отпадни води за поврзување на селото Тимјаник со канализациониот систем во Неготино. Како што информираше градоначалникот Делков, вредноста на договорот изнесува 207.967 евра, а надзор над градежните работи ќе врши фирмата Гейнг Крепс Унд Кифер Интернешнл и други до Скопје. Изградбата на овој колектор е во рамки на проектот Заштита на водните ресурси со намалување на човековото влијание врз животната средина, кој е склучен помеѓу Општина Алмопија, Република Грција, како водечки партнер во проектот и Општина Неготино како проектен партнер 2. Работите на терен се очекува да започнат наскоро, а рокот за изведба е 6 месеци, односно до јули 2020 година. Од денес на македонските патишта воведена е и веќе се наплаќа нова категорија на патарина. Согласно одлуката за висината и начинот на наплата на надоместокот за употреба на пат, односно патарина, се воведува нова категорија на видови на возила. Прва категорија А, која што ќе се однесува за моторни возила со карактеристики на мотоцикл на две тркала, се имплементира во системот за наплата на патарина како категорија 1А, а започна со ефективна употреба и наплата од ноќеска на полноќ. Во категоријата 1А спаѓаат мотоцикли, чија работна зафатнина на моторот
не е поголема од 125 кубни сантиметри и чија сила на моторот не е поголема од 11 киловати и соодносот на јачината на моторот и масата на возилото не надминува 0,1 киловат врз килограм. Овде спаѓаат и трицикли со мощност помала од 15 киловати. Еве ги цените по наплатни станици за надоместок за употреба на патарина. На Романовце ќе се плакат 40 денари, односно половина евро. На Петровец 20 денари, односно половина евро. Сопот, како трета патарина, 50 денари, односно 1 евро. Отовица 50 денари, 1 евро. Стоби 40 денари, половина евро. Миладиновци 20 денари, половина евро. Тетово 20 денари, половина евро. Гостивар 20 денари, половина евро. Глуново 20 денари. Желнино 20 денари, тоа се се половина евро по уплата. И Гевгелие 60 денари, што ќе дојде 1 евро. Од полнок поевтинуваат нафтените деривати. Бензинот Евро Супер Баса 95 и Евро Дизел поевтинуваат за половина денар, Евро Супер Баса 98 за денар, а екстра лесното масло за домакинство за денар и пол, согласно денешната одлука на Регулаторната комисија за енергетика, што ќе стапи во сила од ноќеска на полнок. Новата цена на Евро Супер Баса 95 ќе изнесува 65,5 денари, а 67,5 денари на Евро Супер Баса 98. Литар дизел ќе се продава за 57,5 денари, а екстра лесно масло за домакинство по 46 денари за литар. За 2 денари по килограм се намалува цената на мазутот и килограмот тој енергенски чини 32,9 денари. Намалувањето на малопродажните цени на нафтените деривати во просек изнесува 2,41%. Регулаторната комисија за енергетика ја утврди новата цена на горивата врз основа на цената на нафтените деривати на светските пазари и курсот на денарот во однос на доларот во изминатите 7 дена. Викендов се реализираше трето традиционално искачување на врвот Клепа. Околу 500 планинари и рекреативци од планинарските друштва од повеќе градови во земјава и три планинарски друштва од соседна Србија, од Парачин, Јагодина и Чуприја, вчера трета година поред се искачуваа на врвот Клепа на 1150 метри надморска височина на истоимената планина која се наоѓа во средишниот дел на земјава и на самиот врв првпат поставија дрвено клепало, а пошто планината го добила и своето име. Организатори овој пат беа еколошката групација Green Power од Велес, заедно со општините Градско и Росоман и бројни спонзори. Учесниците попатно од Морија во спомен шумата на Калина и Александар, која е под врвот Клепа на средина од патот од Цирково кон Подлес, а каде пред една недела на 1000 метри квадратни, повеќе планинари од неколку градови од земјава заедно засадија 400 зимзелени и листопадни дрвца. На тоа место Калина засади своје зимзелено дрвце во февруари 2018, една недела пред 10 февруари, кога заедно со Александар загинаа при искачување на Кајмакчалан. Во нивна чест лани започна засадувањето на спомен шумата на Калина и Александар. Дрвцето на Калина е оградено и е во средина на нивната шума. Како што информира Замија, Веле Коцев, член на планинарското спортско друштво Бистра од Скопје, најголем дел од учесниците, околу 320 до 330, се собраа во селото Сирково, каде од локалното население беа пречекани по традиција со домашно лепче, алва и топол чај. Другата група од 150 на планинари и рекреативци потоа им се приклучи во селото Подлес, каде исто така беа пречекани од местното население со топол чај, алва и гурабии. Од таму сите заедно се упатија кон врвот Клепа на 1150 метри надморска височина и го поставија дрвеното клепало.
Потоа од врвот сите учесници секој според физичката подготвеност се симна во манастирот Свети Архангел Михаил, каде заеднички ручаа војничко гравче, што за нив и годинава го подготвија припадници на армијата од Велешкиот гарнизон. Организаторите велат дека целта на оваа традиционално искачување на клепа е предстои во чиста природа, дружење и рекреација на сите љубители на природата, далеку од градовите и загадениот воздух. На денешен ден е роден големиот македонски ликовен уметник и педагог Петар Мазев, подсетува историчарот Петре Камчевски. На денешен ден во 1927 година во Кавадарци бил роден големиот македонски ликовен уметник и педагог Петар Мазев. Уште како дете ги восхитувал по старите кавадарчани на кои со парче чумур им цртал портрети, пошто го добил и прекарот Чучо. Мазев заедно со Никола Мартиновски се најеминентните наши представници на експресионизмот. Дипломирал на Академијата за ликовни уметности во Белград 1953 година, пошто работел како сценограф во Куклениот театар во Скопје, а подоцна како асистент на Педагошкиот факултет во Скопје. Мазев бил еден од главните иницијатори за основање на Факултетот за ликовни уметности во Скопје. Бил член на авангардната група Мугри. Мазев имал самостојни изложби во Белград, Загреб, Лјубљана, Париз, Њујорк, Цирих, Минхен и други места, подсетува историчарот Петре Камчевски. Во 60-тите години Мазев го напуштил експресионизмот и преминал во доменот на енформелот со апликации на македонското поднебје. Во 70-тите повторно се вратил на експресионизмот, практикувајќи го до крајот на животот. Како што подсетува Камчевски, Мазев изработил и голем број на мозаици за Стопанска банка во Скопје, Велес, Крушево, мурали на автобуската станица во Кавадарци, Скопската железничка станица, Бриони, Штофарата Вишешница. Негови дела имаат голем број приватни колекционери во светот. Петар Мазев почина во Скопје на 13. март 1993 година. Од спортот, Еуроникел не издржа до крај. Поразени се на гостувањето кој работнички со кош во последните две секунди. Изминатиот викенд се одигра средбите од 15-тото гол во првата македонска кошаркарска лига. Еве ги резултатите. Гостивар, МЗ-та Скопје, Унибанк или вториот тим на МЗ-та, 89-69. Очекувано. Пелистер Вардар, 96-81. Очекувано. Куманово Кожув во мини дербито, 79-67. Очекувана победа на Комановчани, неочекуван убедлив пораз на Кожув. Академија ФМП МЗ-та 66-71, очекувавме МЗ-та да забележи победа, но не толку тешка. И во големото дерби, работнички Евроникел 76-74. Изравнет надпревар, првото полувреме Евроникел го доби со два разлика. Во последните 10 минути Евроникел влезе со 5 позитива, меѓутоа во последната минута работнички успеа да влезе со 5 позитива откако Марин Младеновиќ погодни две слободни. Меѓутоа, прво Филип Бакоч постигна тројка, откако работнички не реализираше погоди и Марзет за 2 поени, со што Евроникел имаше изравнување 74-74. Е тогаш на сила стапи најновото засилување во родовите на работнички, Даймер Ерик Пиц, кој постигна 2 поени на помалку од 2 секунди до крајот на средбата, со што му донесе важна победа на својот тим. МЗ-та Скопје е прв на табелата со 27 бодови. Работнички и гостевар имаат по 26, Кожув и Евроникел 25, Куманово 24, а Пелистер не се предава, има 22 бода. Следното коло, ако се оди според програмата и календарот на Кошаркарската федерација, на програмата е на 29 февруари, МЗ-та Скопје Унибанка игра со Куманово, тоа е вториот тим на МЗ-та, а Кумановчани се фаворити, Вардар Академија ФМП, МЗ-та Скопје работнички, скопското дерби, Кожув и Пелистер ќе решаваат многу дилеми на табелата, со победа на Кожов, Пелистер отпага од игра, и Евроникел во салата Јасмин ќе го пречека тимот на Гостивар. Надпреварот исклучително важно за двете екипи,
Евроникал со победа се изравнува со Гостивар и во дечките екипи на табелата, додека доколку Гостивар победи, ќе го одржи чекорот со лидерот Мрзата, но исто така ќе се одлепи уште повеќе од кошаркарите на Евроникал. Променливо облачно во западните делови со услови за локален дошт, ќе дува умерен северозападен ветер, температурата во интервал од минус 1 до 15 степени. Емитувавме вести, имајте секој добро со нашата програма.